Ние зборуваме она што го зборува македонскиот народ, она што го зборуваат работниците. Ние зборуваме она што го зборуваат синдикатите, она што го бараат синдикатите и од вас и од нас. Ние тоа го зборуваме, колега, од тука од говорницата. Ние го зборуваме она што го зборува евроамбасадорот Девид Гир, кој јасно ви кажа дека нема ништо европско во овие закони. Каде видовте вие нешто европско во ова? Зарем европска вредност е да работат 72 часа нашите граѓани? Да зарем такви се вашите европски вредности и вредностите кои ќе ги донесете во Република Македонија? Кажавте дека знаете како е 12 часа да се работи на отворено, па еве би ве замолил да го споделите тоа искуство со вашите колеги и да им пренесете како е 12 часа на отворено да работат на 40 степени. Реплика.